Пациентите кои што имаат мултипла склероза може огромен придонес да добијат од автофагијата. Автофагијата, во директен превод значи сам себе да се јадеш, а тоа е далеку од тоа, е позната уште кај старите народи кои практикувале барем еднаш неделно да бидат без храна 24 часа. Доктор Јошинори Ошуми доби Нобелова награда на тема аутофагија 2016 година и докажа дека нашето тело има моќ на самолекување. Постојат повеќе начини на практикување на аутофагија, а мислам најприфатливо за секој од нас би било да се престане со јадење околу 19 часот навечер и наутро да се почне со исхрана околу 9 часот, па така сме си дозволиле да се вклучи аутофагијата, а со тоа да ги искористиме нездравите и непотребните клетки како што се вируси, бактерии, габи, туморни клетки, масни клетки и така натаму, истите тие да се рециклираат и при тоа да се создадат нови клетки и истовреме дури настанува процес на рециклажа, се ослободува една силна енергија. Значи, со ова си овозможуваме на нашето тело да се рефрешира, регенерира, да создаде нови клетки, односно сме дозволиле самолекување. Добро е барем три пати во неделата да се направи ваков распоред во исхраната, а би било добро и еднаш во месецот еден ден да бидеме 24 часа само на вода. Пробајте храбро, ќе имате бенефит. Секако ќе се почувствува ова во догледно време од некои шест недели.